утре, понеделник, 27 април, ќе започне четвртата недела на средношколскиот бојкот. Веќе три недели, учениците од многу градови широм Македонија, како Скопје, Тетово, Охрид, Битола, Куманово и Струмица, бойкотираат со една цел, да бидат примени во Министерството за образование и наука и нивните барања да бидат сослушани. Но очигледно на некои лица поважна им е агендата од иднината на илјадници и идни академски граѓани. Од утре, ние ќе поставиме средношколски камп спроти Министерството за образование и наука, односно во паркот на новинари. Како што веќе најавивме, ние тука ќе бидеме присутни 24 часа, секој ден, се додека не бидеме примени во Министерството за образование и наука, или доколку нашите барања не бидат исполнети. Во овој средношколски камп ќе се одржуваат низа активности, како што се е собирање на подписи за подршка на средношколскиот пленум и алтернативни предавања, со кои ќе се обидеме да ја надоместиме штетата преизвикана од бојкотот, која е директна вина на одговорните лица во Министерството за образование. Ги повикуваме сите средношколци по завршувањето на бојкотот во нивната смена во училиштето да дојдат и да се приклучат во кампот, како и сите граѓани да одвојат 5 минути од своето време и да ни ја дадат поддршката.